Сознанието дека живите суштества настануваат од јајце, од јајцето направи символ за живот, а од црвената боја символ за радост. Денеска е Велики четврток, еден од најважните денови во страдалната седмица во историјата на христијанската вера. Токму новој ден, битката помеѓу доброто и злото, присутна ни сета историја на човештвото, денес доаѓа до најсилен израз. Оваа битка сега ја допира сечија човечка душа, испитувајќи го нејзиниот однос кон Христос, кој поради својата неизмерна љубов кон луѓето, доброволно прифати да се жртвува, да биде распнат на крст и да претрпи смрт, за да ја распне и умртви древната смрт. Токму затоа и ние македонците, како дел од православниот свет, ја одржуваме традицијата и преди скреј сонце ги вапцуваме великденските јајца. Модерниот свет или модерните домакинки се почесто црвените јајца ги заменуваат со јајца во различни бои и украси, а применуваат и голем број на техники под изговор дека децата најчесто се радуваат на шарените кошници. Годинава заради коронавирусот, задоволството, вистинските ремек дела реализирани преку великденските јајца да се покажат, ќе се случи само на социјалните постови, бидејќи ни предстои уште еден полициски час, а тука е и моментот на социјална дистанца, па нема размена на јајца како предходните години. Заради состојбата, може би ќе се намали бројот на вапцани јајца, но не и креативноста. Затоа домакинки, со толку слободно време на располагање и ограничено движење, предлагам да засукате ракави и да се покажете во најдобро светло. За многу години седете дома.